Наместо 45 дена со прележан ковид, во локалите да може да се влегува со потврда за прележаност од пред 6 месеци, бара Туристичко-угостителската комора. Ваквото барање следува откако за само 3 дена кафулињата и рестораните останале полупразни, а прометот драстично им се намалил откако на сила стапила оваа одлука. Од комората бараат итно владата да направи измени на новите мерки за угостителските објекти да ги зачуваат вработените. Оттаму велат дека и натаму ќе се залагаат за зачувување на колективното здравје. Укажуваме и на потребата од спроведување на мерките и нивно почитување да се прави без исклучоци, бидејќи сме сведоци и досега на ситуации каде во одредени угостителски објекти континуирано не се почитуваат мерките и препораките, а при тоа не се соочуваат со последици. Прометот е драстично намален, значи изнесува некаде помалку од 30% од тоа што беше во изминатите недели, кој што и во тој период не беше на ниво кое што е нормално за работење. Со дополнителни барања излегоа и од туристичкиот сектор, зашто периодов биле соочени со еден куп потешкотии, како и сериозно ограничување во работата. Сега бараат и дополнителни економски мерки за поддршка на секторот. Воведувањето на новите мерки и рестрикции сериозно значи ограничување во работата на туристичко-угостителскиот сектор, поради што и треба да се планираат економски мерки за поддршка. Граѓаните да може на граница при влез во државата да си земат документ за изолација, самоизолација, а во првата лабораторија и утрешниот ден, кога сакаат, во рок од 24 часа, со негативен ПЦР тест кој што ќе го приложат, да може да се прекине таа самоизолација. Новите мерки негативно влијаат и кај игрите на среќа. Тие веќе трет ден бележат драстичен пад на прометот, што ќе го доведе во прашање опстанокот на овој сектор. Во меѓувреме реагираа и сметководителите. Велат дека вака скроените мерки биле селективни, дискриминаторски, неприменливи, кои во пракса сериозно ќе го отежнат работењето на фирмите. Инаку, освен кафеаните и рестораните, новите рестриктивни мерки ги испразнија и моловите, како и сите затворени објекти.